Универзитетското радио прослави 7 години постоење. Дел кој треба да се занимава во поглед на промоцијата на универзитетот и она што значи универзитетски живот, она што значи студентско ангажирање и она што значи, да кажеме, сето во поглед на поквалитетно живеење и информирање на студентите. Формирано во склопот на Одделението за односи со јавноста, ова радио во изминативе 7 години е во функција на над 20.000 студенти од 13 факултети и три академии. Мислам дека после 7 години можам да изразам задоволство што гледам студенти кои што поминаа низ самото радио и кои што работат во медиумите, и имам порака до сите студенти да го искористат радиото и да бидат овде што е можно повеќе присутни во наредниот период. И во наредниот период исто така се надевам на многу поголема соработка од стручниот кадар, професорите, асистентите на Универзитетот Гоце Делчев во оној дел кој што радиото и Центарот за односи со јавноста треба да го има како своја едукативна дејност на емисии кои што ќе ја промовираат и науката. Во иднина УГД има големи планови за развој. Прерасне во значаен информативен медиум во државата и ние тоа ќе го поддржуваме во насока на тоа да он се зајакне, дојде до можност да може да стане медиум респектабилен на медиумскиот простор во Република Македонија. Во моментов, радиото и телевизијата најмногу се во функција на студентите по новинарство, кои овде извршуваат голем дел од својата практична работа.